Со средбата со председателот Ѓорѓе Иванов, медијаторот во македонско-грчкиот спор Метју Нимиц го започна својот тридневен престој во Македонија за прв пат по две години. Изјави за медиумите не беа предвидени. Од кабинетот на председателот преку соопштение информираа дека Иванов на Нимиц му нагласил дека во процесот на преговори мора да се почитува меѓународното право. Неопходно е стрикно придржување до резолуциите на Советот за безбедност, времената спогодба и пресудата од Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Мора да се почитува меѓународното право и да се има доследност кон меѓународно преземените обврски. Се вели во соопштението. Пред средбата, како што објавиа дел од медиумите, македонскиот државен врв имал координативен состанок во Вилата Водно, на кој присуствувале премиерот Заев, министерот за надворешни Димитров, вице-премиерот за евроинтеграција Османи и преговарачот Васко Наумовски. За утре веќе се најавени средби во владата со премиерот и шефот на македонската дипломатија. Пред самото пристигнување, Нимиц во интервју нагласи дека не носи конкретен предлог, туку доаѓа да направи тест на двете земји за нивната подготвеност да најдат решение. But now hopefully attention is turning back to that issue, which I think is very important. And so I'm going to meet the parties and test the receptiveness to moving forward in a serious way. I'm not bringing a new proposal this time. Нимиц последен пат се сретна со Иванов пред три години кога шефот на државата го известил дека земјава е подготвена за интензивирани преговори со Грција за наоѓање решение. Според неговата изјава дадена за грчки медиуми минатиот месец, решавањето на спорот помеѓу Грција и Македонија ќе реши и многу други проблеми во регионот.